Од денеска започна рехабилитацијата на земјоделскиот пат кој води местноста Долни Бавчи. Со проектот е предвидена рехабилитација во должина од 1000 метри и проширување на патот на 4,5 метри. Средствата во висина од 1 милион денари се обезбедени преку Платежната агенција. Рехабилитацијата на овој земјоделски пат значи полесен пристап до земјоделските површини или до нивните индивидуални земјоделски стопанства. Сведоци бевме дека при поројни дождови беше оневозможено движењето со возила и со земјоделска механизација до земјоделското земјиште на овој терен. Како општина го слушаме гласот и потребите на граѓаните и со еден сериозен пристап бараме трајно решавање на проблемите. Истакна градоначалникот на Делчево Горан Трајковски. Освен земјоделскиот пат во Долни Бавчи, за оваа година е планирана и рехабилитација на земјоделскиот пат во местноста Средни Бавчи. Ќе се рехабилитираат 800 метри од патот, а финансиската поддршка од агенцијата е во износ на од околу 1 милион денари. Минатата година беше завршена рехабилитацијата на земјоделскиот пат село Вирче – село Град во должина од 1320 метри.